Девет мачки и едно куче без негова волја низ куќата му се шетаат и му прават ршум во животот на штипјанецот Јанко Паризов. Големото семејство мачки се сопственост на неговата ќерка, која дозволува тие слободно да се движат и зад себе да оставаат неред. Еве, самите гледате како може да се живее. Многу грозно. Многу грозно. Не се живее со тоа. Паризов безброј пати се обидувал да го реши проблемот со својата ќерка и мачките, но не успеал. Не, не, не. Четири пати одам у труд и социјала, доаѓат, ништо. Од него во беше депонија, ево, тука целото. Се исчистио неде и ништо не направија. Надеж дека од мачките и проблемите ќе се спаси му била во институциите, но не му помогнале ни тие. Само у труд и социјала. Само таму. Само таму. И што ви кажа таму? Ништо, само дојдат и ништо не прават. Решение за вознемирениот штипјанец е следново. Поднесе, ќе се откажеме од старателството натаму, ќе видам. Од друга страна, ќерката на Паризов е со предлог. Па јас како што гледам, јас сум, добро, јас сум за заедничко решение.